Утре на празникот Свети Трифон и Свети Валентен, граѓанското движење Грин организира хуманитарен настан на кој во градскиот парк ќе биде поставен штанд на кој граѓаните на Кочани преку купување на подароци ќе имаат можност да донираат за Славица Димитрова. Ние активистите на Сдруженијето Грин ОРГ утре на ден 14.2. петок од 12 до 14 часот ќе организираме штанд кај паркот спроти киното и ќе продаваме мечиња, балони и ќе организираме лотарија. Средствата кои ќе бидат собрани ќе бидат наменети за нашата сограѓанка Славица Димитрова. Ве повикуваме сите расположени хумани граѓани да дојдете да не посетите на штандот. Инаку група млади граѓани хуманитарци за престојниот викенд најавија уште два хуманитарни активности преку кои ќе помогнат побргу да се соберат финансиските средства за лекување на нашата сограѓанка Славица Димитрова.